Поради состојбата во која е турната нашата татковина и рамнодушното имплементирање деструктивни политики за државата, кои се закана за самата стабилност на општеството и животот во него, ние, студентите, младите и секој граѓанин кој има желба да застани против нештата кои веќе станаа очигледни за сите нас, упатуваме јасна порака за сплотеност и отпор против разнебитувањето на Република Македонија. Оваа држава останува на нас младите. Ние сме деца на Македонија и државата останува на нас. Македонија е над секоја политичка партија. Татковината е благодет, верен идеал за нашите потомци и самите нас. Дрво без корен е суво дрво, река пресушена е сува река, држава без идентитет е слеп пат во мракот. Браќа и сестри, по крв Македонци, пред нас е нов Илинден по 1903 за кревање на македонското население за одбрана на Филипова, Александрова Македонија. Нема да дозволиме да ни ги затворат очите и со сила да ни ја наметнуваат лагата кои сме и што сме. Она што некогаш била антички Лихнидос, денес е Охрид. Она што била античка Хераклеја, денес е Битола. Она што било Виничко Кале, денес е Виница. Она што била античка Гортинија, денес е Гевгелија. Она што било антички Астибо, денес е Штип. Билазора, Свети Николе, Баргала, Конјукс, Мородвис, Тибера Прилеп, Маркови Кули. Зарем сите овие градови се мал доказ за нашиот идентитет и постоење? Зарем ќе пробаат да го променат и името Македонија во Библијата пишувано со Никој нема право да ја уништи иднината на оваа земја. Никој нема право да го уништи животот, да го подели народот по секаква основа, да го наруши идентитетот и слободата за кои гинеа нашите предци.